Наоѓаме во село Вирче, каде разговараме со организаторите на денешното случување овде кај манастирот Свети Георги, кои ќе ни кажат нешто повеќе и за ова што сега се случува и за вечерва што ќе се случува кај фудбалското игралиште. Христос воскресе, навистина воскресе. Денеска се поклопува оваа година и Свети Ѓорѓи Ѓурѓовден, каде што традиционално го одбележуваме на овој ден кај манастирот Свети Ѓорѓи. Тука имаше и свето дрво Ѓурѓовдаб, кое беше опожарено пред повеќе од 25-6 години, но традицијата останува. Тука организатори се од село Вирче, местната заедница, благодарност до нив, црковниот одбор од село Вирче. Имаме некаде 11 брави јагниња за ручек, 11 котли. Има гости од секаде, од цела Македонија. Воедно, денес ги поздравувам сите православни верници од православна вероисповест од цела Македонија, па и од диаспората. Поддршка за сите даваат и од Западна Европа, Австралија, Америка. Поздрав до сите, сите го гледаат вашата страна. Како да знаевте, еве, неодамна се изгради тремот, покриење, баш врне дожд во моментот, така да, навистина. Има, пошто неработен ден, има доста луѓе, многу гости има, ќе се снајдеме сите, времето се подобрува, ќе биде добро. Вечерва што се подготвува, каде ќе? Вечерва се подготвува концерт во сред селото, ќе пее Стојне Николова. Ги покануваме сите од цела општина, од околните општини, сите да бидат и се добродојдени гости. Нека ви е со среќа уште еднаш празникот, Христос воскресе, за Нова година и Ѓорѓовден. А преснимаме? Супер е. За Нова година. За Нова година. Молите сјако го. Нова година. Добар ден. Нова година. На помошник. Еве, кажа надвор организаторите, вие да спомнете нешто за ова манастирче, кога е градено? Манастирчето е градено 2000. После 2000-тите, значи? 2001, 2002, тука некаде. Јас сум бил по странство, по терен. Сега неодамна изградете и трем. Направивме голем објект. Не е довршен. Здравје Боже, таа година рачунаме да го довршиме, манастирчето да го осветиме. Колку-толку нашето население е активно, имаме донации, имаме деца по странство кои донират. Залагаме се и ќе направиме. Нека ви е за Нова година и празникот. Христос воскресе и за Нова година и Ѓурѓовден. Хвала, да сте живи и здрави. Кај црквата е се направено, тука направиме нешто. Многу народ денеска, мило ми е, среќни сме. Златен Дедо Господ нека дава здравје на сите, па и на нас. За Нова година. За Нова година, Христос воскресе. За Нова година. За Нова година, Христос воскресе. За Нова година. За Нова година, Христос воскресе. За Нова година, Христос воскресе, за Нова година. За Нова година. За Нова година. За Нова година. Христос воскресе. кавале, поубаво фани да го, ти. Ајде, уживај. Многу години. Хвала за многу години. Ајде. Многу години. Е, добро, баш, баш. Чекај, чекај. Живи здрави. Тоа е на селски начин. Ајде. Е, а где си? На здравје. За многу години нека. За многу години, ајде. Живи здрави. Нема тоа Дарко да го покажи го на Боженако. Обавезно. Ајде, за многу години. Ево и кемаџијата. Ајде, за многу години. Ја, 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 дај, дај, чекај. Не, не, нека, нема, нека става. А, добро, хвала. Има го, ајде, живи здрави. Леле, доле ќе види. Игрора. Валерчо, па чергите. А, но си е. Ајде, оде на таму. Ја.